Na gradskiot ploštad Божикните кукички во Штипке профункционираат викендов, изјави градоначалникот Иван Јорданов. Текот на викендот, односно во сабота, се планира да биде новогодишниот базар. До тогаш ќе бидат завршени сите припреми за осветлување на централното градско подрачје. Ќе има целодневна програма. Освен нив, градскиот площад ќе биде локација и на повеќе приредби за сите генерации.